Здраво на сите! Во денешната емисија Во гаража ќе ви прикажеме промена на глицерин. Како и во секоја емисија, што ви прикажувам, ова е заштита при работа на возилото. За да не се оштети, мораме да ставиме заштитници за да не го оштетиме возилото. Така, денешната емисија ќе ви ја посветам со промена на глицерин и одржување. Значи, денешно време многу послабо се дава акцент на глицеринот, а ќе ви кажам што е причината и зошто да обрнеме поќе внимание на глицеринот, од причина што е еден од најбитните елементи во возилото. Зошто велам најбитните елементи? Значи, волан и кочница е едно од најбитните елементи, од причина што се друго што да се направи квар, можеме да го поправиме отпосле. Да изгасни, ќе викнеме механичар ќе го поправи. Да се скини гума, ќе застаниме, ќе залепиме, ќе замениме со нова. Кочница доколку откажи, тука не можеме да го повикаме на телефон, тука се работи за секунди, за да го застаниме возилото. Затоа сакам да посветам повеќе внимание на глицеринот, од причина што во техничкиот преглед, кога ќе одиме, кога ќе ни речат дека не чини глицеринот, треба да го замениме, ние се лутиме и викаме на тие контролори во техничкиот преглед, од причина што треба накнано да одвоиме некои средства, а тие средства, за разлика од нашиот живот, не вредат ништо тие средства. Значи, одиме сега првим со заштитна навлака и пофални зборови до собственикот на возилото. Еве го побарав. Значи, многу педантно одржувано, затоа и ние обрнуваме внимание при работа, за да колку што можеме да го заштитиме возилото, да не го извалкаме или оштетиме. Ова се вика фолија на волан. Пред да почнеме, на секое возило, јас би препорачал да се намести оваа фолија, дека денес работиме со глицерин, а то несакано дејство да фатам на воланот, ќе го оштетиме. Значи, овие се работи што секојдневно мораме да ги правиме и да го одржуваме на возилата, да не оштетиме. Извадено е волер. Како што ви реков сега, значи, можеме да почнеме со работа. Ова возило е донесено од причина што во поладни периоди слабо почнува да кочи. Значи, собственикот само ќе кажам име, презиме не, да не биде толку малце во тајност да биде човекот кој работи на технички преглед. Јове, поздрав до Јове. Причина, значи, имат инструменти во техничките прегледи и гледат таму точка на вриење на глицеринот. Имат специјална машина. Тоа е сепак успех кај нас во Македонија. Тие машини порано беа малце поим за да се купат и да можеме да ги провериме тие работи. Во нашата фирма имаме ние за влажност. Значи, тие се многу слични инструменти. Староста на глицеринот после 5 години автоматски станува веќе стар глицеринот, тој во него прима влага, со самата влага се згустува, а кога ќе се згусти, автоматски точка на вриење многу е пониска точката на вриење отколку што треба во максимални таму точки, да не зборам јас сега точка на вриење колку точно треба да биде. Ние имаме апарат професионален тука купено за влажноста. Значи, штом има повеќе од 2% или 2,5% влажност во глицеринот, мора да се замени. Причина зависи во какво возење, во каква временски услови е возено возилото и ред други работи. Еве го тој инструмент и сега ќе прикажеме еден приказ, а претходно ја ставам заштитни на очила и заштитни на ракавици, од причина што глицеринот знаеме дека има нагризувачко средство. И тука еден апел, доколку капни негде глицерин, јас велам да
обавезно да туриме вода и да го испериме. Значи еве го сега, овде капачето, го отвараме. Гумечката е уредна, значи обавезно гледаме дали е во ред, доколку е скината се заменува со ново, дали при кочење во казанчето значи слегува и се качва нивото на глицеринот и на него на самата капачка пиши значи кој тип на глицерин треба да се става. Сега ние прво и основно овој апарат има 3 подрачја: зелено, портокалево и црвено. Зеленото значува дека е во ред глицеринот, жолтото треба да се смени, црвеното веќе воопшто не чини глицеринот. Тоа се поклопва во тубенцето внатре, значи мора да допира во глицеринот и го притискаме. За неколку секунди ќе ни кажи дали е во ред глицеринот или не. Црвено. Значи не чини толкова, не сме да се вози возилото. Значи уште една ќе притиснам, уште една ќе направиме тест. Значи портокалево кон црвено, значи овој глицерин 100% не чини, мораме да го замениме. Тоа е тој тестер, ние што го имаме, ова е тестер влагометар се вика за глицерин проверовка. Сега мораме да го избришиме, да не капнеме негде на возилото. Значи тоа е тој апарат што испитва колку влажност има во глицеринот, а секако сме до него дојдени, можеме сега еден опит да направиме, првин да видиме кој тип на глицерин треба. Значи проверивме за возилото, користи до 4. Добро. Сега сакав да напоменам тука, кај што сме до типот на глицерин, можеме да видиме тука пиши на капачката до 4. Ама сакав јас и да проверам и во компјутерот дали е тоа така. Значи тоа е претежно 90% од возилата, на самата капачка пиши кој тип на глицерин се користи. Значи имаме повеќе модели, до 3, до 4, до 5, тие се на поспортските возила. Тоа е зависно колку имаме точка на вриење, значи колку поголема бројка, толку поголема точка на вриење има. Значи 200, 300 степени, овие што се тркачките возила. Сега сакав еден опит да направам. Овде сега значи ние почнавме многу брзо со работа. Не ја спомнавме фирмата, значи Exol IG 2000, од кај нив набавуваме овие течности за кочење, значи глицерини. Поздрав и до нивната фирма. Тие ни се спонзори во оваа емисија. Тука најпоќе сакам да обрнете внимание дека има глицерини, тој доколку е добро запакован, сега видовте вие како е скинав ова горе, да не прима воздух. Од прилика само ќе кажам, може да има трајност негде до 3 до 5 години да седи во тубенцето, па после тоа да се користи исто од 3 до 5 години. Ама сепак јас велам да обрнете внимание која е дата на производство. Еве тука има лепенка, тие се директни увозници. Значи не земат во големи количини од причина што да не седат во магазинот. Еве 21.2017, значи моментално најпресен глицерин. Што викаме? Еве сега опит ние ќе направиме и можеме да видиме колку е светол, од причина што нема во него влага. Со самата работа тој веќе отемнува. Еве го опитот сега ќе го ставиме внатре апаратчето, ќе притисниме и чекаме неколку секунди да видиме дали има во него влага. Значи со овој апарат се проверва колкава е процентноста на влагата. Значи останува зеленот, влажност нема, од причина што е нов, ама сепак ја сакав да проверам како ќе делува. Во овој момент одиме со
Овој апарат се вика со испумпување, тој работи на вакуум. Првата положба се влечи од тубенцето на најниско ниво, потоа одиме со ова тубенце, тураме од соодветниот глицерин и одиме тркало по тркало преку вакуум. Значи со ова испумпување на глицерин буквално нема шанса да оштетиме на возилото ниедно од кочниците. Напротив, ќе направиме многу полесно и по-сигурно кочење, значи по-прецизно. Кога ќе притисниме на папучата за кочење, на тоа квачило, сите 4 подеднакво тркала ќе кочат, од причина што глицеринот ќе биде потанок и ќе стигнува по-прецизно до сите клешти, или доколку е со добоши, таму има друга пумпица, таму се тие многу уште поосетлени на овој глицерин сега кој е стар. Значи, да почнеме со работа и тековно ќе ви објаснувам до кај е глицеринот. Значи, не можеме со некое светленце да видиме до која точка е глицеринот. Има едно заштитно мембранче, ќе ги извлечиме и него. Значи, ова е машина, го извлеква и после тоа постепено на секое тркало до тркало ќе го извлечиме стариот глицерин, дури не дојди нов. Ете така, може го наместивме на место кој што можеме да го ставиме цревцето внатрешно. Значи, ова цревце сега е направено така прозирно, фабрички, и го гледаме по темна состојба, за разлика од новиот глицерин. Одиме со максимално извлекување од тубето. И стариот глицерин се собира во овој сад тука. До најниска точка на извлекување ќе одиме. Значи, ова е со извлекување. Тука е окей. Сега одиме со нареден сат има. Тоа е помошен сат овде, за да можеме да не користиме. Може слободно и директно со тубенце да се става внатре, ама во оваа машина што имаме ние, овој апарат, значи обавезно внимаваме да нема некоја нечистотија. Сигурно околу литар ќе ни треба, дека рачунајте негде 200-300 милилитри минимум ќе ни треба да исврлиме. Сега оваа машина најпригодна е од причина што не ги оштетуваме гумичките. Можеме и на обичен начин да го смениме глицеринот со испумпување, ама не ви препорачувам, од причина што многу пати треба да притисниме на кочницата и плюс тоа може да влези воздух, па после нема да ни кочи како што треба. Јас велам, со оваа машина најдобро да се сменува глицерин. Значи, ние го користиме, пак ќе повторам, Exol DOT 4. Сега ја местиме ова тубенце помошно за го превртуваме да видиме да не капи, да не ни прави проблем, не. Го оставаме, значи кај што ни е најприлагодно, имаме вентилче за ставање на глицеринот. Исто така со светлото внимаваме до кај ќе ставиме, да не го преполниме, да не истечи, да видиме малце попедантни.
Веќе пуштаме и сега чекаме да се наполни. Така. Значи првин, како што напоменав, го празниме тубенцето што е на самото возило. И сега како што ќе испумпуваме од секое поединачно тркало, така ќе влегва нов глицерин, на самото црево се заприметува самата боја. Мора да дојди до светла боја на прозирна боја на глицеринот и тога знаеме дека е се во ред. Тука има едно ниво, до тоа ниво кога ќе дојди самиот сад застанува да пропушта глицерин. Одиме сега со другото цревце. Ова цревце се натакнува на устинката кај што е за пуштање на воздух, се олабаува, се натакнува и го истиснува, го шмука цел глицерин. Сега го вадиме овој дел. Ова е за извлекување на глицеринот што е во тубенцето. Со ова цревце веќе завршивме. Одиме сега тркало по тркало. Јас ќе слезам под возилото. Ќе ги прочистам тие што се цуцли на така наречени дизнички за испуштање на воздухот и после тоа етапно одиме тркало по тркало и ќе гледаме во машината, ќе ви прикажам приказ како се извлеква. Значи, како што напоменав, се одат на цуцлите тие што се за воздух. Чекај, уште една ќе прикажам. Значи, овој дел се натакнува и се разлабавува за да почне веќе да тече глицерин и ќе почнеме со влечење на глицеринот. Го натакнуваме, го разлабавуваме и машината ќе уклучиме да сиса глицерин и ќе гледаме во цревот овде дали ќе почне да иди. Ова црево се гледа дека е прозирно. Значи одиме со извлекување полека. Еве го веќе почнува глицеринот да иди. Значи не е толку брзо колку што е на предниот дел, дека оди преку клипчина и го влечи наназад. Еве го, веќе иди полека и со машината го тргаме полека, заради да не прими воздух. Тука мораме да чекаме да дојди, да нема ваква црна трака. Веќе влечи. Веќе иди стариот глицерин, го истиснуваме од пумпа, значи од казанче во пумпа, во АБС, преку АБС, под самите цевки и до клипчето. Еве, можеме да заприметиме овде каков е стариот глицерин. Ја појачаме машината малце. Таму му ставивме нов глицерин и влечи, дури не дојди овде нова бела дамка да извлеква, не застануваме со шмукање, а претежно се почнува од задните тркала, од причина што е најголем системот до нив, а на предните тркала е пократок системот и затоа кога ќе остари глицеринот, најчесто не кочат задните тркала за разлика од предните и само предните плочки побрзо ни се трошат, нема прецизно кочење и од таа причина ние го менуваме глицеринот. Еве, гледаме уште, значи влечи. Со оваа машина имаме најдобро промена на глицерин од причина што нема потреба накнадно после со притискање на педало
да испуштаме воздух. Процедурата трае негде од 15 минути до пола сат, зависно колку души работат и зависно дали се заштопани делчината. Ново возило е доста прилично одржувано, значи има на самите делчина гумени делови што се натакнуваат да не влегва нечистотија. Значи, како што напоменав, разликата можеме да ја увидиме одма, веќе иди почнува да шмука од новиот глицерин и сега правилно затворање на чепчето за воздух. Значи мора да шмука за да го затегниме, да не дојди до враќање на воздухот. Значи машината си работи, си извлеква, а ние овде го затвораме дизничето за воздух пуштање. Фактички нема шанса при вакуум да навлези воздух. Го извлекуваме, се чисти цревото, ја исклучуваме машината со вакуум и го проверваме, уште еднаш го осигуруваме дизничето дали е во ред прицврстено. Одиме со натакнување на гумичката. Веќе тука сме готови, одиме на другото тркало. Значи претходно ќе напрскаме со ВД. Ако е нечисто клипчето го исчистуваме. Исто гледаме сега дали шмука глицерин, да не е затнато штопничето. Веќе почнуваме со испумпување. На ова тркало, значи првото е повеќе време се задржуваме, на другите тркала веќе е пократко времето, од причина што чекавме да испумпа од. Еве го, можеме да заприметиме, новој дел, веќе имаме нов глицерин. Значи сега одиме мораме да одиме под вакуум и да го затегаме вентилчето за затворање на воздух. Да го ставиме клучот. Значи не одиме со многу голем вакуум. До клипчето веќе имаме нов глицерин. Значи веќе сме при крај и со третото тркало, напуштање на глицерин, веќе иди светла боја, веќе е прочистено цела работа и сакам краток опис овде да дадам на овој дел кој елемент што служи. Значи тука имаме тубенце глицерин, имаме цела пумпа кај што притискаме на кочниците и овде многу добро можеме да видиме ова е системот ABS-от. Значи оди од пумпата во ABS-от и од ABS-от оди во тркалото. Значи тоа е со цревцина, со челична цевка. Исто така треба да обрнеме внимание и на
на цевките, значи го проверив тоа сега, јас дробев долу. Цевките знаат често пати да фатат корозија и да бидат веќе скапани. Во тој случај се заменуваат цевки обавезно, задолжително, причина што веќе ја губи таа цврстина на кочење, доколку дојде до нагло на кочење или притискање на кочницата, може да дојде до прскање на таа цевка и да дојде до несакани работи, да речеме, не дај Боже, до совраќајки. Значи, сакав краток опис само да ви кажам, од пумпата оди во АБС-от и од АБС-от оди во кочницата. Системот АБС-от, имам и таква емисија да ви прикажам што значи АБС и како тоа во наредните емисии. Значи, зацртана ни е и околу АБС. Значи, многу помага при самото волење, ни олеснува при кочењето. Значи, АБС-от кој ќе притисниме нагло на кочење, доколку нема АБС, тогаш он автоматски клештата се укрутва и иди до пролизгување на тркалото. Доколку има АБС, на едната површина да ни е сува, другата површина да е дали со камче, со шлјунак, дали влажно, не му дава до стегнување на тркалото и пролизгуваме, ние во тој момент можеме да го центрираме и да го исправиме возилото во саканата цел. Значи, продолжуваме ние со работа, да го стегнеме и ова цревце и одиме уште едно тркало. Еве го, значи глицеринот веќе како ќе опишав светол, останува само да го присврстиме и да ќе го пробаме возилото како кочи. Завршивме и со четвртото тркалце, со испуштање на воздух и нов глицерин и можеме на самата машина да увидиме колку отприлика сме извлекле. Значи, оваа машина не само што излеква идеално и не без воздух, туку најповеќе штеди на глицерин и овој глицерин не го фрламе во канализација и одиме во исто кај што променуваме масло на возилата. Ќе исклучиме сега ова машина од воздух. Значи, отприлика тука негде, сад не може да прочитаме точно, 650 мл глицерин ишмука стар. Ова одиме настрана и една препорака, значи одиме со клинер, после тоа ќе го извадиме на крајот. Одиме со клинер, тоа е чистач на нечистотија, на маснотија, глицерин и ред други работи. Одиме на сите тркала поединачно, кај што фаќавме да не останува капка. Ради таа капка, ако фати негде на боја или бандаж, без разлика како, може до нагризување на бојата или на некој метал. Значи, затоа препорачувам при секоја работа со глицерин да обрнеме внимание добро да испериме или да изчистиме. Значи, сега возилото ќе го испериме со клинер, ќе го пробаме како кочи и после тоа ќе му го предадиме на собственикот возилото. Имаме голема среќа што работи дечкото во технички преглед. Поздрав и до него. И баш сакам да види, да ни укажи разликата. Претходно тој го мерел како кочи на технички преглед, затоа јас апел до сите возачи на моторни возила, од време на време да се упатат од технички преглед. Значи, секое регистрирано возило има бесплатно проверување на секој технички преглед. Значи, дали кочницата добро фаќа, кој е тркало, значи поединачно секое тркало знаат во секој момент на оптоварување на нјутни метри колку запира. Значи, тој имаше листа извадено, баш утре ќе ми се јават да ми кажат колку има повеќе кочница од претходниот пат со стариот глицерин. Значи, одиме сега за да изчистиме натре, можеме да видиме да не ја нагризи бојата. Овде имаме добро, доста педантно одржување на возилото. Значи, ќе ги испериме од глицеринот да не дојде до оштетување на бојата на бандашите. Одиме назад.
Ете така, да види се педантно и добро. Уште еднаш проверуваме. Одиме сега да го запалиме возилото и да притисниме на педалото да видиме како ќе се понаша. Значи мораме да го запалиме возилото, па после тоа да притискаме на кочницата од причина што ова возило е со сервопумпа, тоа значи таква кочница. Го палиме и полека притискаме, значи со полека притискаме, пуштаме, да довлези цел глицерин во цел систем. Кочницата е солидно. Еден краток опис од мене за кочницата. Мора првите 2 сантими да биде мека и после тоа да биде поцврста кочницата, доколку пропаѓа повеќе од 3 до 4 сантиметри кочницата надолу, или имаме проблем со недобра штелована рачна. Значи тука е осетот на тие 2 сантими мора да има празен, ама сепак кочи колата. Доколку пропаѓа поќе кочницата, мораме да се обратиме на механичар, значи да ни е штелова рачната, како што се трошат, значи доколку имаме со само штеловање, 90% сега колите имат со само штеловање, како што се лижат, како што се намалуваат плочките на задните кочници, така тие сами се штеловат и глицериноиди соодветно со кочењето. Ова има добро кочење и добри задни гуртни. Ќе го изгасниме сега возилото и ќе го штеловаме глицеринот до максимум. Да си ставиме раквиците и можеме да му направиме еден тест за кочење, доколку се работи на кочница. Јас велам, тој што ќе го пробва првиот пат возилото, совет од мене, значи да не форсираме со големи брзини, полека, значи прва, втора, нежно прикочување, пак прва, втора, нежно прикочување, значи да не се силиме најнаш да видиме толку 100% сигурни во кочницата, ради што може да ни пропадни педалото, негде да има некој воздушен чеп и да направиме несакана работа. Сега одма се штелова на максимум. Значи имаме позади тубето претежно светло пуштаме и да гледаме. Значи ова тубенце наше што е оригинално, тоа е веќе фабричко така, со самото подкревање си го штеловаме до кај може да туриме глицерин и во истиот момент да штеловаме. И плюс тоа, не со дотурвање како обичните тубенца, можеме настрана да накапиме на мењач, на некои елементи, а знаеме дека глицеринот гризи од боја и прави корозија. Ете така. Штеловано е на максимум. Ќе го затвориме. И сепак јас ќе речам на негде 10 дена од возењето. Еве го тоа. Внатре имаме систем, значи направен, овие што имат папагалчина, тој систем за вода му е познат. Како што си пија папагалчето вода, така се празни. Исто и овој тој систем. Значи како што се празни, така си црпи од овој глицерин. А овде можеме да видиме дека воопшто ни една капка не имаше капнато од глицеринот, веќе културно се. Капачето прилично не да стегаме, да форсираме. Уште еднаш проверуваме тука. Нема никаков проблем. Процурвање на некој глицерин. Исто така велам јас, задолжително да провериме и цевките, а доколку ни се нагризани, значи оштетени. Јас препорака подхитно има, значи такви фирми што се занимаваат со цевки, има и сега и на пазарот и бакарни, ама сепак челичните си се челични. Препорака моја е, челичната цевка е број 1 за
За разлика од бакарот е помек, може и да дојде до пропаѓање на кочницата, значи јас од мој совет, кога ќе ставам бакарна цевка, некогаш на некои коли постари, доколку дојде до нагло прикочување, знај бакарот малце да се подрашири, тоа подраширување ни дава продолжување на кочење. Значи сепак челикот е, значи тие се челични цевки, сепак е број 1 за кочница. Веќе сме готови, можеме овој дел да го извадиме и возилото да го тестираме, да видиме како кочи. И пак ќе надумам еден апел, доколку се работи на волан, на кочница, ве замолувам да не се форсира првото употреба, или да речеме, да му го дадам сега директно на муштеријата, да му речам возете безгрижно. Значи морам да го проверам возилото дали функционира како што треба. Па после тоа да го повикаме газдата за да си го земи возилото. Значи за оваа емисија мислам дека многу добри совети ви дадов и еден голем апел до вас, до сите возачи на моторни возила, да се обратите до технички преглед и да ви ги испитат глицеринот. Значи многу битен елемент во секое возило. Толку од оваа емисија, гледајте на во наредно. Пријатно.